Здраво, здраво! И ова петочно издание од оваа работна седмица ги имаме сите ексклузивни информации токму кај нас. Спремете се за 20 на минути ексклузива, а еве што ќе гледате денес. Денеска во ексклузив. Ексклузивно интервју со таткото на Дуа Липа. Како ќерка му стана светска звезда. Актерот Горас Цветковски открива што би направил ако беше на местото на бегалецот Никола Груевски. Ќе ги видите фотографиите кои македонската естрада би ги запалила. Гледајте ексклузив вечерва, 18:30 на 1 ТВ. Ја започнуваме емисијата со ексклузивно интервју со таткото на една од најпознатите пејачки во светот, Дуа Липа. За незиниот почеток, подемете и падовете, како и неговата прогноза за тоа, дали некој од нашите пејачи ќе биде глобална звезда според тоа што излезе неговата ќерка. Да погледнеме. Ве поздравувам директно од Младинскиот културен центар, каде што пред малку заврши музичката конференција посветена на новите правила или new rules во музичката индустрија. Еден од луѓето кои што зборува на панел дискусијата беше и Дуа Липа, или таткото на Дуа Липа. Hello. Здраво. Претпоставувам не ви е прв пат во Македонија, како се чувствувате? Се чувствувам одлично, секој пат кога сум во Скопје. Македонската јавност ве знае како таткото на Дуа Липа. Каде е Дуа Липа, зошто денеска не е со нас? Таа работа. Во моментов се наоѓа во Лос Анджелес и навистина не може да биде секаде во исто време. Луѓето велат дека вие сте одговорни за успехот на Дуа Липа. Која е вашата тајна за глобален успех? Не би рекол дека сум одговорен за незиниот успех. Јас сум само дел од менеджерскиот тим. На еден начин сум советник на Дуа, но сум многу близок со целиот тим кој работи со Дуа. Која е вашата омилена песна од Дуа Липа? Искрено ја обожувам Genesis. Но на почетокот првата песна што навистина ја сакав беше Garden of Eden. Песната е Garden. Кога веќе зборуваме за Дуа Липа, како вие ќе го дефинирате нејзиниот успех? Како таа стана глобална звезда? Денеска за ова разговаравме и на панел дискусијата. Не само за Дуа Липа, туку за секој артист во светот. Мора да бидете посветени. Мора да го сакате тоа што го работите. Имате страст и мора да направите комбинација од сите овие работи. Но најважно е напорната работа. Мора да работите многу напорно за да доживеете ваков успех. Кој совет ти го дадовте на Дуа Липа кога таа стартуваше својата светска кариера? Дуа Липа има свој цврст став за работите. А кога сватих дека навистина сака да биде дел од оваа индустрија, беше многу сериозна да оствари музичка кариера. Следно што може да кажеме, дека ќе бидам тука да ја подржам. Што е следно од Дуа Липа? Во моментов го пишува својот нов албум. Таа почна да го пишува албумот минатата година. А во октомври следната година. Албумот треба да излезе и тоа е тоа. Дали може би познавате македонски артисти кои би можеле да направат глобална кариера? Во моментов не можам да се сетам. Јас сум old school рок музичар, а можам да кажам дека ги обожувам Леви Сол. Тие беа мојот омилен бенд. Но знам дека Македонија, како и Косово, има многу таленти и се надевам дека многу артисти од овој регион се Тимот на ексклузив ве подсетува на тоа како некогаш изгледале естрадните уметници, но мора да признаеме дека денес изгледаат многу одлично. Некои од нив ќе се засрамат, но со самото тоа што се јавни ликови, јавноста заслужува да знае се за нив. Па да погледнеме.
Сите ние имаме фотографии од минатото кои не би сакале да бидат видени од нашите пријатели, партнери, а уште помалку од целата јавност. Но оние кои се занимаваат со јавна професија, за жал или среќа, не се поштедени од тоа. Тие се принудени да трпат буквално се, бидејќи славата покрај тоа што носи бенефиции во животот, има и моменти кои не е баш најдобро да сте популярна личност. Тимот на Ексклузив работеше на тоа да ве подсетиме какви биле нашите звезди во времето кога започнувале со нивните кариери. Да бидеме искрени, некој од нив не ги препознавме. Ке започнеме со атрактивната пејачка Елена Велевска. Факт е дека таа важи за една од нашите најатрактивни пејачки и навистина е така. Но кога ќе ја видите како Велевска изгледала во нејзината младост, односно на почетокот на кариерата, ќе останете во шок. Сузана Гавазова. Исто како и незината колешка, и кај неа има драстична промена од почетокот на незината кариера до она што е денес. Не дека и во незините почетоци Гавазова не била атрактивна, но веруваме дека би сакала да ја запали оваа фотографија. И пеачката Андријана Јаневска го има променето својот изглед. Сигурни сме дека не ѝ е драго кога од себе ќе види фотографии направени пред 20 години. Токму таква фотка е и оваа, на која Јаневска буквално не личи на себе. И повторно поранешната манекенка Александра Накова. На фотографијата која допрва ќе ја погледнете, убедени сме дека ниту незината мајка не би ја препознала. А Александра, кога би имала прилика, би ја запалила оваа фотка. Тотална трансформација има и кај поп пеачката Елена Петревска. Разликата е очигледна, особено во делот на носот, кого Петревска го оперираше пред неколку години. Нема да погрешиме ако за неа кажеме дека е како виното, колку постара, толку поубава, но сигурни сме дека и таа, кога би можела, би ја запалила оваа фотографија. Голема прашина во јавноста се крена поради темата за бесото на Никола Груевски и дефинитивно таа тема и се уште е актуелна. Има и такви кои би сакале да се на неговото место, но не да избегаат, туку да го променат општеството. Ликот е Гораст Цветковски. Темата која стана актуелна низ цела Македонија, па дори Европа слушна за бегството на Никола Груевски од својата матична земја. Социјалните мрежи си земаа за право да се пошегуваат на негова сметка, но и се обидува да влезат во негова кожа. Не се само граѓаните кои сакаат да се на негово место. Туку и јавните личности се обидува да ги препознаат главните проблеми на поранешниот премиер во државата. Во овој случај, решение даде актерот Гораст Цветковски. Кои се оние пет работи што ти би ги направил да беше на местото на Никола Груевски? На местото на Никола Груевски? Да, пет работи. Пример, пред пет години да бев? Или пред како сакаш? Па што знам? Една. Би забранил да се градат во Дебар мало куќи, односно згради. Би ги асфалтирал улиците и би ставил ступчиња и би ставил ленти на сите и би ставил канти за ѓубре кои што не се кршат после 4 дена и би ставил канти за рециклирање и би ги средил градинките и би направил здравство да не мора да собираме за вакви работи, туку можеби за нешто друго да се собираме и би можеби би го сменил начинот на образование во моментов, односно би го завршил нешто е почнат систем на образование во основните школи. Три... Друга област. Шо, че би го ревитализирал Кожув за ски центар, ама онака топ ноч како што нема никој околината. Инвестирал многу пари во е-спорт во Македонија и во гейминг културата, затоа што тоа е тоа што во моментов иде вратоломно нагоре. И последно би си киднал во... Не боли пешто! Што би правил? Да не би се скрил? Не би, не знам зашо би се крил, во принцип. Ако веќе си отидеш таму, значи веројатно таму си го одрел просторот дека ти е најбезбеден. Значи ти можеш да бидеш бисински пример за премиер? Може би, ама никогаш не би се осудил да станам било како инволвиран во политика, барем не директно. Не премиер или не министер, заменик или советник, мислам дека би можел, ама директно тоа е многу игри, многу одговорност. Иште едно, во која ситуација не би сакал да си Никола Груевски? Во која ситуација? Не би сакал да си Никола Груевски. Во сегашна ситуација, човекот не си е дома. Полошо тоа здравје. Знам како ме беше, ја многу долго не сум дома, мислам по работа сум цело време и сигурно му е онака ептен зезнат. Секој што има идеја за тоа кој јавен лик од македонската сцена би требало на момент да ја презеде функцијата,
Нека остави предлог имиња до забавната редакција на Ексклузив. Се дотогаш, потенцијалот на актерот Горас Цветковски ќе биде предвид на листата за кандидатура. Се шегуваме. Не знам колку ќе се шегуваме сега, ако јас го прашам Стефан дали би сакал да е на местото на Никола Груевски и што би направил? Види, има многу позитивни и негативни страни, ама искрено од се срце никогаш не би сакал да бидам Никола Груевски. Чисто срце. Никогаш. Чисто срце се изјаснува во следниот прилог и Перо Антич, односно по објавените фотографии кои ги пуштивме во вчерашното издание на Ексклузив, токму тој се јави и да се оправда. Тој вели за непознатата жена дека е само деловен партнер и дека нема ништо повеќе од тоа. Така да дознавате повеќе информации во следните неколку минути. Во вчерашното издание на Ексклузив објавивме папарацо фотки и видео од нашата најголема кошаркарска звезда Перо Антич. Тој беше во друштво на пријатели, а ние подоцна дознавме дека целта на средбата била всушност деловен состанок. Перо Антич беше дел од имот на МБА. Во среќен брак е со сопругата Ружица со која има три деца. Згодниот кошаркар поради успешната спортска кариера, урбаниот имидж и тетоважите е честа мета на папараците, но тој ретко дава интервјуа, само ако го начекаат во добро расположение. Се разбавме со Перо Антич и му се заблагодаруваме околу неговиот професионален и коректен однос. А еден од најдобрите македонски диджеи вчера или денеска ја прослава својата 20-годишна успешна кариера. Диджеј Никифор зборува за неговите почетоци и за тоа кога некогаш имала најдобра забава во Скопје. Да погледнеме. Петок не е само последниот ден од напорната работна недела и денот кој што го наговестува викендот. Петок е денот кога сите урбани ликови ќе се соберат на едно место, а зад диджејскиот пулт ќе ги пречека веќе докажаниот и еден од најдобрите во Македонија, диджеј Никифор. Човекот кој прославува 20 години од својата богата кариера, диджеј кој досега се искачи на сцената заедно со најголемите светски артисти, помеѓу кои се Армин Ван Бюрен, Дарен Емерсон, Дејвид Моралес, Том Нови, Роджер Санчес и многу други. Денес ќе направи одлична журка во станица 26, каде ќе прослави две децени зад диджејскиот пулт, а пред камерата на Ексклузив го навративме низ годините и неговата кариера. Здраво, Никифор, се гледаме зубав повод 20 години од твојата кариера. Како си? Супер. Тоа значи 20 години да си дел од оваа клубска сцена во Македонија? 20 години значи многу убедување дека можеш со оваа професија да продолжиш 20 години да работиш, без да работиш ништо друго, освен диджеј. Сеќаваш ли на твоите почетоци? Како започна? Па започнав еден убав сончев ден после 6 одделение. Добив работа во Антена 5, летна работа. И од 98 навака, од јуни месец сум само диджеј. Кога сум кај твоите почетоци, дали се сеќаваш на твојот прв настап во некој клуб пред публика? Се сеќавам на сите мои настапи. Првен пуштав у АХА. У АХА дојде газдата и ми рече да пуштам CD од Дино Мерлин. Ја излегов по истиот момент. После наредниот викенд одма добив работа во Колосеум. И во Колосеум на сениор пуштав на 13 години. Кој е твојот најдраг спомен во изминатите 20 години? Зашто сметаш дека ти е пик на твојата кариера? Па не знам, мислам дека Мамбо и Бица дека е пикот на кариерата. Без разлика на се. Ти си има променето во клубската сцена во изминатите 20 години, кога ти почнуваше и денеска? Не знам што да кажам на ова прашање. Што си има променето? Па си има променето доста работи. Например, луѓето порано искачува да се забавлят. Сега луѓето кога ќе, нели кога ќе име добро, место да креваат раце, они креваат телефони и снимаат, што е многу чудно. Така да више тоа трае неколку години, што више сум навикнат онака. Луѓе на прелаз га пала телефони место да играат или да викаат. На 98 навака беше друго, поготоа 2000-2004, кога беше таа транзиција на хаос и на техно музика до Скопје. Така да тоа е разликата. Телефоните немојте чувате ги дома. Кога си рекол дека може би треба да застанеш, треба да работиш нешто друго, надвор од ова? Никогаш не сум имал такво нешто, дека нешто друго би работил. Би размислил само онака на блиц, само три. Да. А да се да не беше... да работам и ќе ми текне во 8 сада да станам со веле шанси нема. Да, следното прашање ќе ми беше да не беше диджеј, што ќе беше Никифор? Па ќе беше сигурно нешто или фотограф, или дизајнер, или психијатар.
Тоа е супер. Се собравме тука, те имаме тебе за 20 години кариера. Најави ми што ќе се случува вечерва. Вечерва ќе се случува многу гужва на врата. Така да си дојде порано уште 12. Многу паники, кај ми е масата, кај ми е ова, кај ми е она. И кога сите ќе се опуштат, ќе има најдобрата журка што се десила во станица од кога е отворена, јас тоа ви го ветувам. Ти благодарам, Никифор. Хвала ви на вас, се гледаме. Веќе неколку дена известуваме во нашата емисија дека во недела во хотел Вила парк Струмица ќе се одржи настан на кој ќе бидат присутни јавни ликови, но покрај нив ќе ги има и во придружба лицата со попреченост. Во организација на Сдруженијето Вера во недела во 16 часот во наведениот хотел Вира парк Струмица ќе се одржи модна ревија под наслов со името Убави сме свој сме. Во недела во хотелот Вила парк во Струмица во организација на Сдруженијето Вера со почеток во 16 часот ќе се одржи втора година поред хуманитарна ревија на која ќе учествуваат деца со попреченост. Ревијата го носи слоганот Убави сме свои сме, на која ќе учествуваат јавни фаци од цела Македонија. Ова е за слатките и мали учесници кои во недела ќе бидат главни звезди на модната ревија во Струмица. Екипата на Ексклузив ќе присуствува на оваа прекрасна ревија во недела, се надевам дека и вие. А јас и Нина тука некаде ќе ви се заблагодариме за вашето внимание, ќе ви посакаме убав викенд. И ќе ве поканиме да останете со програмата на 1 ТВ, бидејќи следуваат минутите на Сергеј Варошлија. Се гледаме. Чао.